Патот на Македонија кон Европската Унија поминува преку Софија, а Бугарија не треба да дозволи во Унијата да се внесат нови проблеми, порача бугарскиот председател Руме Радев во пресрет на заедничкото патување со Пендаровски во Рим. Пред клучниот совет за општи работи на 22 јуни, Радев вели дека сите очи се свртени кон Бугарија, со чести посети на дипломати, председатели и премиери, но потенцира дека ќе побараат солидарност од останатите членки на Унијата. Изведнаш станах многу интересен за всички европейски лидери. Към Бугарија има огромно внимание, няма да казвам думата натиск, но да не забравяме, Бугарија е страната член на Европейският съюз. И това означава много. И ние именно ще се обърнем за солидарност към останалите членове на Европейския съюз. Най-важното е България като такъв отговорен член да не допуска в Съюза да бъдат внесени нови проблеми. Начинът за отваряне на европейският път на нашите брати от Република Северна Македония минава преди всичко през София. Премиерот Заев очекува средбата меѓу македонскиот и бугарскиот председател да даде позитивен исход, како поттик за чекор напред во решавање на спорот меѓу двете земји. Верува дека Бугарија ќе даде поддршка за Македонија, а со тоа и на целиот Западен Балкан. Верувам дека европскиот дух, кој што и председателот Радев го негува, но и нашиот председател ќе бидат доволен импетус помеѓу двајцата да направиме еден исчекор и да продолжиме понатаму во нашата европеизација. Дали Софија го разгледува предлогот на португалското председателство кој го презентира Вархеи Силва во петокот? Премиерот вели дека се уште нема информации, но уверен е дека тие предлози биле внимателно срочени за да ги задоволат и двете страни. Воделе грижа за двете страни, за да бидат вклопени очекувањата. Кај нас рековме дека тоа е добра база, поидовна основа за решение. Ние го дискутираме сериозно и веќе се одржаа неколку состаноци и ќе продолжат секако во текот на оваа седмица се одржат. Председателот Пендаровски неодамна рече дека португалското председателство очекува до самитот на 22 јуни Бугарија да ја одобри преговарачката рамка. Повод за заедничкото патување со Радев во Рим е празникот Свети Кирил и Методи, но порача дека ќе ја искористат можноста и неформално да разговараат и за односите меѓу двете земји по последните случувања.